претставници на медиумите, почитувани потпретседатели на владата, господине Османи, господине Спасовски, почитуван министер за животна средина, почитуван министер за образование, носител на проектот заедно со општина Куманово, почитуван градоначалник, овде денеска присутен, почитуван директоре на основното општинско училиште Јероним де Рада, Хакик Јахиу, почитувани присутни. Кога се работи за децата, еве не сите тука. Затоа што тоа е нашата иднина и затоа сите сакаме да учествуваме во обезбедувањето на подобра иднина за нашите деца. На мое огромно задоволство, денеска сме во Черкези, заедно да го означиме започнувањето со изградбата на новата спортска сала во училиштето Јероним де Рада. Изградбата на овој капитален објект е од големо значење за Черкези, бидејќи со тоа ќе се овозможат услови за спортување, физичка активност и здрави навики на 520 ученици кои посетуваат настава во ова наше училиште. Ме радува фактот што учениците и наставниците повеќе нема да одржуваат часови по физичко образование во дворот на училиштето дури и зимно време. Туку конечно ќе добијат современа спортска сала од 650 метри квадратни, опремена со најмодерни реквизити и справи, каде што младите и децата ќе може да тренираат повеќе спортови, меѓу кои одбојка, кошарка, ракомет, гимнастика и така натаму. Јас верувам дека во Черкези се крие некој нов млад спортски талент, кој ја исчекува својата шанса да биде откриен. Длабоко сум убеден дека со изградбата на оваа спортска сала ќе се создадат услови и терен да бидат откриени и да се развиваат спортски таленти на децата и младите од овој крај и знам дека еден ден сите заедно ќе се радуваме на успесите што тие ќе ги постигнуваат. Владата на Република Македонија е силно определена да ги поддржи проектите што се од интерес на граѓаните и значат подобрување на квалитетот на живот и од тие причини продолжуваме со реализацијата на изградбата на спортски сали во училиштата по Македонија. Училиштата ни се од исклучителна важност во намерата да инвестираме со сите расположливи ресурси и капацитети во развојот на спортската инфраструктура и условите за спортувањето како начин и стил на живот во Република Македонија.